Јас поминав многу убаво за готвање и правење животни на овошје и зеленчуки. Браво. Што направи? Ти што направи? Што направав е авион со моркови. Се правеа фигури, креативни, секоја маса, секоја школа, секое здружение кој што бевме тука, со своја креатива направивме нешто, кој животно, кој воз, не е битно. Битно е едноставно дека се направи еден убав настан каде што се собравме сите, дојдовме заедно, нели она што е инклузијата, каде што дечиња и со и без и типични и атипични, едноставно како и секојаш, она што е секојаш мене многу ме радува, каде што покажа дека можат, особено затоа што децата правеа, и покажаа дека и тие без разлика за каква типична се работи, можат да направат некоја фигура, да помогнат, едноставно сакаат и тие да учествуваат во вакви работи. Настан пред се да нагласам дека не е од надпреварувачки карактер, туку од инклузивен карактер. Повеќе училишта, основни и средни, ни се денес гости. Тука се и некои центри кои што исто така не поддржуваат во самиот настан, а заедно да создадеме убави креативни фигури од храна. Од една страна за децата кои што се со атипичен развој, верувам дека значи многу затоа што гледаат дека едноставно со тоа што се присутни, нели како што кажав и деца со типичен развој, дека се прифатени, дека се почитувани, низ целиот настан преовладуваше една измешаност. Значи не беа едни тука, него едноставно сите се движеа, сите правеа заедно и тоа беше убавото во целата работа. Сите учесници денес дојдат да ни дадат поддршка. Значи, тука сме да се дружиме заедно, социализацијата, дружбата, преку играта, фигурите од храна, го прават овој настан да биде се побогат и побогат. Тука се сите, можете да ги забележите на смевките и оваа пријатна атмосфера која што денес е создадена од сите дечиња овде присутни и чинители на овој настан. Ние комплетно ја искористуваме целата храна. Значи нема фрлање на, иако служи моментално за игра, храната 100% ја искористуваме. Оние, да речеме, лушпи, сега што може да ги забележите на масите од храна, имаме дехидратор посебен, ги дехидрираме, ги правиме во прашкаста материја, потоа ги комбинираме во некои од зачини што ги подготвуваме заедно со учениците. Оној убавиот местнат дел го искористуваме за да направиме некои видови јадења со учениците од угостителската струка и ептен оние делови кои што не може да се искористат и се оштетени, одат во компостирање, така да комплетно искористување 100% на целата храна што ја гледате моментално.